Биткоин падна под 88.000 долари во текот на викендот, а еден од најпознатите инвеститори на пазарот најави нова можна куповна стратегија. Станува збор за Майкл Сейлор, претседател на Strategy, кој со кратка порака на платформата X кажа дека може да следи ново купување на биткоин токму во време на падот. Цената на биткоин се тргуваше на најниско ниво од околу 87.600 долари на некои берзи, што беше најниска точка од 2 декември, пред да се врати над 89.000 долари. Неговата последна најголема набавка пред тоа беше 10.624 биткоини на 12 декември, што е најголемата аквизиција од јули. Компанијата Strategy сега држи околу 660.624 биткоини, што според сегашните цени вреди околу 58,5 милијарди долари. Се чини дека Сейлор гледа падови како можност за дополнително позиционирање наместо паника, што за многумина е сигнал дека некои институционални играчи не се воздржуваат да купуваат додека цената е пониска.